Ана и Кико. Здраво, деца, како сте? Денес ќе патуваме во далечната Африка, за да ги запознаеме животните кои живеат таму. Подгответе се за една интересна авантура. Во Африка има големи савани, реки, пустини и густи шуми. Во нив живеат многу различни животни. Лав. Лавот е познат како кралот на животните, кој има долга и убава грива. Слон. Слонот е најголемото копнено животно. Има големи уши и долга сурла. Жирафа. Жирафата има многу долг врат и е највисокото животно на светот. Зебра. Зебрата е позната по црно-белите линии по телото. Нилски коњ. Нилскиот коњ живее на копно, но дел од денот го поминува во вода за да се разлади од жешкото сонце. Тигар. Тигарот има многу убаво крзно, целото прекриено со точки. Крокодил. Крокодилот живее во реките и многу полека и тивко се движи низ водата. Носорог. Носорогот е животно кое е познато по големиот рог на носот. Африка е дом на многу животни. Ние треба да се грижиме за природата и да ги чуваме животните и нивните домови. Ви благодариме што патувавте со нас низ Африка. Не заборавајте да се претплатите на каналот за уште интересни авантури. Се гледаме!